Hello again! Денес сме во Теретана со Таско. И тоа во најдобрата, Sky Wellness. Ке ни покажа како почнува, траја и завршува еден негов тренинг. Таско, препознат ли си по спектакуларни перформанси на бината, почекуваме и овој денес во Теретана да биде подеднакво добар. Хвала ви на поканата и јас се надевам дека денеска ќе ги исполнам сите очекувања, што ќе ми ги поставите сите пред изборите. Колку време веќе активно спортуваш и колку пати неделно? Па генерално цел живот спортувам, мислам од дете сум со спорт. Првично почнав да вежбам, нели она као да се запишам на некој спорт, карате, почнав да вежбам, потоа со тек на време идев и на гимнастика, често знаев и да вежбам таа она француска дисциплина паркур, ми изграде на 6-7 години се заглавив со тоа вежбање и после дознав за теретана, нели кога пораснав малце повеќе на 14-15 години, после дознав за теретана, стрит воркаут и сите оние пропратни работи цело време, константно сум во тренинг од тоа. Одлично. Потоа стана артист, значи не стана бодибилдер, меѓутоа сепак, нели, водењето здрав начин на живот и вежбањето е дел од тебе, нели? Да, дел од Таско. Да, буквално оно дете кога ти е наметнато нешто, мислам наметнато, кога ти е влезено веќе во секојдневна рутина, така да ми останало уште од тогаш да вежбам и константно сум утренинг, така. Не сум прекинув. Знам да направам пауза, не знам, на 2-3 месеци, меѓутоа после се враќам секогаш каде што железото не лаже. Водиш здрав начин на живот, спортуваш. Дали внимаваш низ храната? Верувам дека да. Па, да. Мислам дали внимавам, не знам, ја дека баш поради тоа што вежбам константно и долго време што сум го посветил на тренинг и на оној здрав начин на живот, ми е некако природно ми доаѓа да не јадам, не знам, толку многу благо или да не пијам газирани сокови или да не јадам, не знам, мрсно месо и слично, така да ми останало тоа од многу дан и до ден денеска терам така. Да, јадам здраво. Што најмногу сакаш да вежбаш? Раце, нозе, грб? Па не знам, омилени делови за вежбање од тело ми се, не знам, рацете и грбот. Но да? Сакам да ги вежбам, да, пошто она, можам да извадам максимум од нив. Добро, тоа е карактеристично за... Најнаумилен дел ми е нозе вежбање. Да? Најнаумилен, се познава ти. Во ред, кажи ми, која ти е омилена вежба? Згиб. Згибови. Добро, може би после ќе ни направиш згибови. Дали преферираш, спомена преска, железо, дали преферираш вежби со тежини или пак body-weighted exercises? Знам дека, ете, кажа, си одел на гимнастика, бекфлип правиш и тоа ќе ни направиш. Сигурно, не, знаеш како, предпочитам да ги комбинирам двете, као и body-weight е многу добро за градба и за она издржливост, јас шо викам како ендуранс, ама од друга страна при железото и теговите се она за дефиниција на мускул и она да изгледаш како што треба. Така да практикувам да ги комбинирам, да вежбам, например, некоја вежба бодилет, како која вежбам грб, вежбам и скибови, правам и некои вежби и правам и со тежини. Така да практикувам да комбинирам од двата света по малце. Да, одлично. Секогаш кога се наоѓа оној баланс, нели? Да. Еквилибриум, како и да се вика, тоа е, мислам, најдоброто решение. Да. Тешко ли е да постигнеш сите обврски, нели? А истовремено да бидеш редовен посетител тука во Sky Wellness? Па, се си има свој притисок, меѓутоа треба да најдеш некоја, она буквално некој темпо у денот како ќе тераш ни сите обврски, како ќе ги редиш, треба да знаеш кога да станеш, кога да јадеш, кога да завршиш се што ти треба за обврски, кога да вежбаш, така. Значи сите под агенда. Да. Може така да се каже. Се е под конец и се е наредено како што треба за да имаш она буквално да го искористиш цел ден. Ако трае 24 часа, треба да направиш да трае 25. Така да. Мора да го искористиш буквално секој саат од денот да ти биде исполнет. Имаш неколку нови песни кога сме назад кон музиката, нели? Меѓу кои дуетот со Лина. Така. Како доаѓа до сите овие колаборации? Па не знам, со Лина сме ете другари од многу поодамна, така мислам. Добро, со IDJ видео си со нив со другари? Па најсо нив, да, со работуваме со нив веќе година дена, мислам, преку нив ни идат сите оние песни за дигитали и за дигитална, на сите дигитални платформи пред да дојде сега, нели, Spotify, Deezer кај нас. И да, долго време соработуваме со нив и преку нив онака беше као имаме песна, дали може да ја пласираме кај вас на таа платформа, они беа као дајте да ја слушнеме, да видиме спотот, топ изгледа, супер е све, може да иде профи кај нас. Да, буквално тој, толку беше муавет, немаше поише муавет и поради тоа што сме во константен однос, бизнис однос со нив и она соработуваме константно и не беше никаков проблем да ја закачиме таму, песната дојде скроз природно, јас ја имав ододамна. Лина ми улета онака како кесна десетка, што викам ја да
да го испее тој рефрен што требаше да се испее и тоа беше. Најубаваш нов албум што дочекувам овој пат? Па имам некои 4-5 песни веќе спремни што ми суштек, меѓу тоа со целата ситуација, не знам. Знаеш, она малце сум скептичен поради тоа што веќе кога ги извадив, почнувајќи од Балкан банда, Дикаприо, Локо, Айс, Невајле, ЛЦБД, сега сите песни што ги извадив наму, буквално поради таа причина што нема каде да се настапуваат и што, не знам, нема отворени места за журки, па луѓето таму да почувствуваат нели песната и атмосфера. И таа еуфорија. Некако да, некако веќе сме она уназадени доста со тие работи. И имам неколку песни, меѓу тоа ги чувам уште такви, не знам кога ќе искочат, меѓу тоа, да, тој албум што го најавам долго време, сакам да го избавам најбрзо што можам, ќе дадам напори да искочи најбрзо што можам. Таско, беше одлично да се биде во твое друштво. Денес повеќе се посветивме на спортот и на здравиот живот, отколку на музиката, но беше интересно, беше забавно. Се надевам и тебе дека ти беше. Па да, ја може се измориште, денес да вежбам, ме измориште со сите вежби предизвести. Добро, денес имаш тренинг плюс бонус, ова значи дополнително. Останете здрави, јаки и продолжете да вежбате. Фил, фри да не повикаш на некој нареден тренинг, со задоволство јас и камерата ќе дојдеме. Прво на следен настап, така е, така е, точно, точно. Се гледаме на настап тогаш. Чао, чао.